Првично кон танцот ме привлече ритамот и музиката, а потоа чувството на слободно изразување, креирањето и комуникацијата со публиката. Здраво, јас сум Калин Александар, имам 13 години, ученик сум во осмо оделение во Основното општинско училиште Мирчо Ацов. Да се носи титулата државен првак е голема радост, но и голема одговорност кон себе, кон клубот и кон државата. Јас танцувам стандардни латино танци, сите 10 натпреварувачки танци ми се драги на различен начин, но ако морам ќе одберам ча-ча-ча, дека ми е најмила. Соло ми е малку полесно, но со партнер секако ми е позабавно. Бидејќи играм сама и бидејќи јас ги измислувам хореографиите и бидејќи се чувствувам послободна на сцена, бидејќи нема некој друг кој што мора мене да, нели, да ме води за да јас да како да играм. Јас танцувам од кога знам за себе, но професионално во клубот Бранимир и Бранкица танцувам од 6 години. На младите би им препорачала да танцуваат, бидејќи танцувањето не е само тренирање, туку тоа носи и забава и дружба и многу патување, и бидејќи нема човек кој што не е среќен кој танцува. Јас би ги охрабрила младите да се веруваат во себе, да бидат упорни, мотивирани и секако да целат високо. И ако сето тоа го прават со љубов, успехот ќе биде сигурен.